Партискиот кадар и расцепканите институции се главниот проблем зошто државата лошо се справува со пожарите, сајбер нападите и големите кризи. И повеќе пари и пообучени професионалци е спасот. Говорат истражувањата на невладиниот сектор кој денес косме лоцирање на проблемите понуди решение околу превенцијата за управување со кризи. Не смееме да си дозволиме политички или партиски номинации на раководни лица и управувачки кадри со овие институции, бидејќи и текако се витални значени за квалитетот на живот на нашата заедница. Третиот заклучок е дека е потребна соработка со академијата, приватниот сектор, секторот за истражување и развој. Трошановски прашен укажа и на примерот со мегапроектот за коридорите 8 и 10, за кој наместо под покровителство на ЕУ, државата одлучи да ризикува и на своја рака да раководи со проектот. Целиот тој проект беше изземен од Европската програма за предпристапна помош и од европските фондови. Со самото тоа изгубивме многу средства како држава, кои што може да ни дадат, да ни бидат дадени неповратно. За сега ги плакаме сами, ние даношните обврзници, прво, а второ, самите процедури и системи на контрола од елаборати за заштита на природата, за импакт на животната средина и така натаму, целиот надзор на тие документи ќе беше многу построг. Како што беше речено на денешниот панел, превенција на кризи и управување со критична инфраструктура во Западен Балкан мора да се инвестира во човечкиот капитал и да се одвојат специфични фондови за луѓето, кои ќе ги водат овие институции кои имаат специфична стручност, како што се, например, IT инженерите. Необходно и преку акцијските планови за јавни набавки што ги предлага секоја институција, навреме да се обезбедат потребните ресурси, сервисирањето на авиони за гасење пожари, обезбедување и доволен број пожарни.